дејност, Оддел за култура, продолжува со своите активности и еве после она убава изложба на уметничка фотографија, каде што ни беа гости нашите драги пријатели од КОВИН Република Србија. Денес на гости ни се нашите пријатели од Неготино со својата ликовна уметност. Со нас е директорката на Музеј Неготино, Драгица Чекорова, која што ќе преговори за овој настан. Јас само сакам да ви кажам дека во 2019 година Музејот на град Неготино направи неколку значајни проекти во областа на ликовната уметност, меѓу кои и за прв пат ликовна колонија која што се одржа во манастирот Свети Ѓорѓи и веднаш да ви кажам, прва година беше, ама како да на 10 години постоја. Значи, организацијата и просторот и уметниците кои што отвореа во тој амбиент беше прекрасно и од таа колонија произлегува овие прекрасни дела. И еден дел од ликовните експонати се посветени на големиот празник Свети Трифон. Прво да ви се заблагодарам за присуството на вечерашниот настан, уметноста во Неготино. Еве нашите први представувања пред пошироката јавност надвор од Неготино е во соседно Кавадарци, дела кои што се создадени за време на ликовната колонија Неготино 2019, одржана, реализирана во манастирот Свети Ѓорѓи во Неготино, кој што изобилува со едни природна зелена околина, природни и преубави услови, создадени токму како за една таква колонија, ликовна колонија да се одржува таму. Се надевам дека и уметниците кои што беа учесници во таа колонија беа инспирирани баш од таа околина и ги создадоа овие прекрасни дела. Прва ликовна колонија и меѓународна, бидејќи имаше учесници не само од Неготино, од Кавадарци, од Скопје, од Куманово и од Република Србија, од Белград и од Крагуевац. За реализацијата на ликовната колонија Неготино 2019 морам да кажам дека големо влијание изврши и Владимир Темков, за која што сум благодарна, со негови сугестии, идеи, предлози. И сето тоа, еве, вечерва е резултат на сета таа соработка, која што се одвиваше со нас, пример, со Музеј на град Неготино и со Владимир Темков, и која што се надевам ќе продолжи и понатаму, не само оваа година, и во понатамошниот период. Има и слики кои што се организира за празникот Свети Трифон. Таа колонија ја организираше локалната самоуправа на тема на ликовни уметници, кои што учествуваа ликовни уметници од Неготино на тема Свети Трифон. Можат лесно да се препознаат со тие вински чаши, со лозја, сето тоа посветено на Свети Трифон, кои што беа представени во музејот, во лапидариумот на Музеј на град Неготино по повод празникот Свети Трифон. Посетеноста беше неверојатно голема, бидејќи, нели, Свети Трифон се слави не само во Кавадарци, во Неготино и во Демир-Капија, во целиот, нели, овој регион по Тиквешијата. Оваа година ќе продолжиме со ликовна колонија Неготино 2020 и ќе направиме една мала измена, каде што ќе се одржува во дворот на Музеј на град Неготино, бидејќи дозволуваат условите да се одржува таму една колонија, па ќе видиме и оваа година како ќе се реализира, како ќе се одржи таа колонија. Јас лично сум задоволна од делата кои што се создадоа минатата година, па ќе продолжиме натаму да се одржуваме, ако не на исто ниво, малку и да подскокнеме и да има подобри и поубави слики. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.